Добар ден, среќна и успешна година ви посакува Канал Плюс. 2016 нека биде година која ќе ја паметите само по убави нешта. Ова е термин за пладневните вести, еве што денес подготвивме за вас. –2016 година ќе биде година на реализација на крупни проекти, нови странски инвестиции, евроатлантска политика и намалување на невработеноста, се владините проекции за оваа година. Почетокот на годината е убава можност за нов почеток и позитивен однос кон животот, што велат психолозите и филозофите за новите почетоци. Истокот 2015-та ја заокружи со неколку крупни проекти. 2016-та ќе продолжи во исто темпо. Во своето предновогодишно обраќање пред граѓаните, премиерот на Република Македонија Никола Груевски ги повтори досега реализираните проекти, кои допринесоа за подобар живот. Станува збор за проекти од областа на инфраструктурата, вработувањата, враќањето на долговите. Ми представува особено задоволство фактот дека во 2015-та остваривме нова рекордно ниска стапка на невработеност, која заклучно со септември е 25,5%. Никогаш не била пониска. Да подсетам, таа беше околу 38% во 2006-та, од кога континуирано, секој квартал, се намалува. Државниот долг на земјата не се зголеми, туку се намали од 39 на 36% од бруто домашниот производ. И сме четврта најниско задолжена земја во Европа, според Евростат. Во однос на политичките случувања на домашен план, 2015-та беше сигурно најтешката во историјата на независна Македонија, со најтешката политичка криза, откако желбата да ја собори оваа власт некого натерала тоа да го стори незаконски и криминално, истакна Груевски. Да организира и да снима телефонски разговори на голем број политичари и јавни личности, кои откога биле добро спакувани, во смисла едитирани, ставени во различен контекст и создадени наменски креирани материјали. Со месеци беа оружје со кое се сакаше да се постигне јасна политичка цел – промена на власта во Република Македонија. И тоа на само неколку месеци преходно избрана од убедливото мнозинство граѓани на Македонија, на организирани избори, кои никој друг, освен нашиот политички опонент, не ги прогласи за нефер или недемократски. Да не беше оваа политичка криза наметната од опозицијата, економијата ќе се развиваше уште побрзо и ќе имаше повеќе вработувања, додава Груевски во неговото обраќање. Во 2016-та, граѓаните ќе ја решат 2015 година, рече премиерот, потенцирајќи дека 2016-та ќе биде година на народот, кога народот на фер и демократски избори на 24 април ќе ја прати својата порака. Следната година ќе се види најсеопфатната програма која било која политичка партија ја направила во Македонија, со повеќе проекти, мерки, реформи и дела за посветла, посигурна и предвидлива иднина. 2015 година за источниот регион ќе остане запаметена како година со голем број реализирани инфраструктурни проекти. Долги години запоставена во обнова на патната мрежа, годинава конечно на истокот започнаа неколку големи проекти, а автопатот Штип-Миладиновци е од најголем интерес за регионот. 185,5 километри е долга патната мрежа од регионален карактер на истокот и ги опфаќа автопатот Штип-Миладиновци, 47 километри и инвестиција од 206 милиони евра. Штип-Радовиш 39 километри, инвестиција од 65 милиони евра. Штип-Кочани со вкупна должина од 26 километри и инвестиција од 56 милиони евра. Кочани-Делчево со должина од 30 километри и инвестиција од 10 милиони евра. Рехабилитација на патот Делчево-Голак со должина од 11,5 километри и инвестиција од 1,7 милиони евра. Изградба на патот Тораница-Саса, должина 19 километри, инвестиција од 10 милиони евра и изградба на патот Пробишти-Пониква од 13 километри, инвестиција од 5 милиони евра. Големо значење за регионот е и поставувањето на гасоводниот крак од Кумановско-Клечовце. Ефтиниот енергенски ги зајакне капацитетите на Штипската тир зона и воопшто на сите индустријски капацитети во регионот.
2015 година завршија подготовките за изградба на уште еден капитален објект на истокот, клиничката болница во Штип, проект вреден 30 милиони евра. Годинава финишираат и подготовките за изградба на карго аеродромот на истокот. 2015 година во општините во источниот регион интензивно се работеше на уредување на индустриските зони, како што е случајот во општините на крајниот исток. Во Штипската технолошко-индустријска развојна зона веќе работат 3 компании: Technical Textile, Johnson Controls и Activa, а уште една, Семак Fashion, се подготува за старт на производството во јуни 2016-та. Во индустриската зона во Виница веќе работи австрискиот Експорт, а во Кочани австриската компанија Антура и американската Амфенол. Истокот годинава работеше и на подобрување на своите туристички потенцијали. Се работеше на патната мрежа на Пониква, а на крајниот исток акцентот е ставен на туристичкиот бисер Равна река Пехчево. Започна електрификацијата на оваа населба, а наскоро ќе има и канализацијски систем и пречистителна станица. Со развој на туристичките вредности, истокот продолжува и во 2016-та главно на Равна река, Пониква и Лесновскиот манастир во Провиштип. Браната Речани во Кочани е капиталниот проект чија реализација започна годинава, а многу важен за регионот е изградбата на колектор за отпадни води и пречистителна станица од 9 испусти на потегот меѓу селата Оризари и Подлог. Се работи за најголемата швајцарска инвестиција во Македонија, 21 милион швајцарски франци за заштита на екосистемот на река Брегалница. Во насока на заштита на животната средина е проектот за собирање на урбаните отпадни води и изградба на колекторски систем за отпадни води од Пехчево во пречистителната станица за отпадни води во Берово. Капитален објект на општина Карбинци за 2016-та е изградба на филтер станица за пречистување на водата од хидросистемот Злетовица, проект вреден 544.000 евра. 2016 година треба да бидат надминати проблемите со рудникот Добрево во Пробиштип, за кој се бара нов инвеститор, а Пехчево се залага за рестартирање на производството во рудникот за бакар. Општина Македонска Каменица 2016 ќе добие нов дневен центар за деца со посебни потреби и нов дом на културата. Делчево во 2016 ќе се фокусира на инфраструктурните зафати, но и изградба на градска капела. Бака накратко изгледа планот за подобрување на условите за живот во источниот регион за 2016-та. Реализацијата на проектите почнуваат веднаш по новогодишните празници. Дочекавме уште една нова година. Си посакавме многу здравие, среќа и успеси на своите најблиски и пријателите. Речи си, секоја година желбите се исти, да имаме лична колективна среќа и напредок во новата година. Еве што очекуваат граѓаните од истокот и по што ќе паметат новата година што ни престои. Што ќе си посакате еве за новата година? Па да биде здрав живот, да има вработување, да има нешто фабрика се градат, нешто тие што ги ресторија да ги оправат. А што ќе си посакате за новата година? Најблиските. Па нека се внуките и внуку здрави и живи. Така, нешто што треба да се направи во новата година? Има за поправјање улици, например, има израскопани, нешто да се реновира. Не само во центарот да се гледа, но треба и во центарот, али и малку отстрана. Сите лоши работи сакам да ги заборавам. Што ќе посакате на вашите роднини и пријатели во новата година? Најпрво здравје, живот, среќа и се најубаво. Па оваа година добра беше за мене. Немам посебно што да заборавам. Што ќе посакате на вашите најблиски во 2016? Тоа што го посакувам на сите. Здравје, среќа, успех во работа. На полето на развој на општина Пехчево, што би требало според вас во 2016 да се направи за да бидат задоволни граѓаните? За општина Пехчево па има што да се прави. Еве нешто да направите. Почнато е улиците да не ги стројат првенствено. Баш таа на која јас и живеаме, улица Букови, која е баш во лоша состојба, така да тоа прво во општината, а инаку вака би требало да се работи на полето на отварање на нови мини или поголеми фабрики за секако вработување на наше население кое е малобројно. Здравје, среќа. Што сакаш да ти донесе новата година? Снег, љубов, радост, сестрите. Што ќе им посакаш на твоите најблиски во новата година? Во новата година сите да сме здрави, живи, да има много радост и среќа, така. Па од старата
Убави спомени имаме од старата, меѓутоа во новата уште поубави да имаме, да се подобри животниот стандард, здравје пред се, среќа на сите луѓе, љубов, разбирање и така. Но некои ги познавате, што ќе им пожелите во 2016, што да им се случи? Сите желби да им се исполнат, кој што сака тоа. А што очекувате од новата? Подобар живот, подобар стандард и тоа. Што ќе им посакате на блиските ви за новата? Се најдобро, се најубаво. Среќа, здравје, слога, пари колку има толку, да сме живи и здрави. Што очекувате од новата година? Што очекувате од новата година? Па најмногу среќа, здравје, радост. Па по моје подобра работа, за некои може негативни и така. Така, има ли нешто што би сакале да заборавите од старата? Па има по некои работи са. Како да кажеме. Можда Што очекувате? Има некои привилегии кај некои тие работи. Тоа не одумира никој пати, па и кај нас нема да одумира. Што очекувате од новата? Очекуваме подобра иднина, за секој подобро. Сполај на Бога нека ни даде. Што ќе им посакате ве на најблиските? Па добро здравје, почитување едни према други, тоа е најважно. Добро вработување да има и тоа. Што сакате да заборавите од старата? Да ги заборавиме едноставно политичките збидувања во државата. Едноставно се ствара говор на омрза. Треба помирување некое национално. Така, што ќе посакате за новата, еве? Ја како пензионер сакам фамилијата да ми биде среќна, внучиња да растат и тоа е се. Фала. Успеси. Што друго? Повише пари, здравје, пред се здравје. Така. А види, би променило од културата малку. Меѓутоа, према ситуацијата мора да се прилагодиме негде, али културата треба да ја промениме. А човештината мора да ја задржиме. Вообичаено сите си ја честитаме новата година, па така и првите луѓе на општините на своите граѓани им ги честитаа празниците. Поштовани сограѓани, ја користам оваа прилика да ви ја честитам новата 2016 година. Сакам да ви посакам да имате многу здравје, многу радост, многу среќа, многу љубов во семејствата. На сите наши сограѓани им честитам новата 2016 година, им посакувам многу здравје, среќа и успех во истата и им посакувам овие новогодишни празници да ги поминат што поубаво. На моите сограѓани од општина Беро ќе им посакам пред се многу здравје, лична среќа и успех во сите сфери од нивниот живот. Исто така на сите граѓани од Источна Македонија ќе им посакам многу здравје, среќа, успех и реализирање на проектите кои веќе се отпочнати да се работат во Источна Македонија. На сите граѓани на општина Македонска Каменица, како и на сите гледачи на вашата телевизија, им ги честитам новогодишните и божитните празници, им посакувам многу среќа, радост и успех во новата 2016 година. Еве влеговме во новата 2016 година, би сакал од мое лично име и од име на вработените на општина Пехчево, на сите граѓани да им честитам новата 2016 година и божичните празници со желби за радост, среќа, успех на сите полиња и да имаме подобри услови за живење во новата година. Најголем дел од граѓаните годината што измина ја паметат по убавите нешта, а посакаа да ги заборават невкусните моменти кои им се случиле. А нашата редакција Канал Плюс телевизија 2015 година ќе ја памети по убавите моменти, средбите со повеќе граѓани, функционери и личности од повеќе сектори, и исто така и поради доста реализираните и успешни емисии. Меѓутоа ќе ја паметиме и по тоа што како Канал Плюс телевизија започнавме да зрачиме како нова и најмлада телевизија на Истокот. Среќна нова година! Ова е најмногу посакуваната, но и најмногу кажуваната фраза деновиве. Со почетокот на новата година се раѓаат и нови желби. Но, колку овие искажани зборови значат дека навистина не очекува нешто подобро и поразлично во новата година? Или пак тоа е само традиција, начин на поздравување за време на новогодишните празници? Постои езотерично тврдење кое што вели дека мислата ја следи енергијата.
Се тоа што е во афирмативна смисла, нели, посакување на среќна нова година, некако кај сите луѓе буди позитивни емоции и тоа се рефлектира во средината во која што, нели, го изговара тоа и во која што си го посакуваме едни на други. Тоа е останато, символиката на тоа има огромно значење затоа што е останато од колективното несвесно и символиката на пречекување на новата година и испраќањето на старата во која што би требало да останат сите негативни работи кои што се случувале и надежта е онаа и добра е што има кај луѓето кои што веруваат дека со доаѓањето на новата година, со доаѓањето на новите работи се случуваат и убави и позитивни работи во иднина. Значи, има еден европоцентризам кој што Европа се обидува или оваа христијанска традиција да го наметне како некаква универзална приказка и сите да слават и да чествуваат во овој период, додека 2/3 од светот страда од глад, војни, бедотија и така натаму, и навистина е помалку иронично и помалку перверзно таа формална страна ако се земе само. Инаку во својата суштина, пак ќе кажеме добро, заради тоа што е демонстрација, манифестација на суштината човекова, тоа дека човекот е суштество на надеж. А како оваа еуфорија која трае веќе неколку дена според психолозите и филозофите се манифестира кај најмалите и што всушност ова значи за децата? Убаво е да веруваат, нели, во приказки, во митови, во нешто што им се кажува дека е нешто возвишено, дека е нешто невозможно, иако младите, па и ние возрастните или децата не веруваат во постоењето на Дедо Мраз, сепак негувањето на тој мит, на таа илузија, исто така им предизвикува кај нив убави емоции. Таа символика на испраќањето на старата нова година, облечена во стари алишта и пречекувањето на новата година, сето тоа низ игра, низ приредба, низ рецитирање, низ пеење на новогодишни песни и рецитации. Значи, кај нив па им се поделуваат пакетчења, сето тоа е убаво доживување. Ако сакам да бидам објективен, јас би требало на своите деца уште првиот ден која ќе почнат во таа приказка да веруваат, да им кажам дека тоа се лажги со опашки, дека нити постои Дедо Мраз, нити ќе донесе некој друг поклон освен мама и тато. Значи, ако сакам да бидам објективен, така да кажам, би бил расипувач на сонови. Многу е тешко да бидеме објективни. А на крајот на краишта, чуму да бидеме објективни? Ако на 5 години веруваме во Дедо Мраз, тоа е нормално. Не е нормално ако верувате на 25. Како и да е, останува на вас и вашиот избор дали ќе верувате во подобро утре и подобри нешта во новата година. А самата нова година е нов почеток и добар термин за да почнете да ги реализирате вашите желби и планови за кои досега не сте имале можност. Њурошкиот детски психијатар Метио Лорбер ја поддржува идејата на децата да не им се соопштува рано дека Дедо Мраз не постои. Не мислам дека е лошо децата да веруваат во мит за некој кој луѓето ги прави среќни ако убаво се однесуваат. Фантазијата е нормален процес при развојот и помага во развој на креативноста, вели Лорбер. Но, како и другите бајки, и оваа кога тогаш се завршува, за жал се порано. Некогаш просекот на години на кој детето престанува да верува во Дедо Мраз бил 8 години, а денес е 7. Вообичаено, илузијата на детето е разбива другарче од оделението. Честитката среќна нова година си ја кажуваат луѓето ширум светот на многу различни јазици, кога стрелките на часовникот ќе означат полноќ на 31 декември. Погледнете како се честита доаѓањето на новата година на 27 јазици. Feliz Año Nuevo! Namusan! Glücklich Neujahr! Frohes neues Jahr! 恭喜發財! Linksmo Neujahr Mato! Gott Nytår! Buiti Isheri Irumu! Shana Tova! Banane!
年快乐 Salam Mubarak Feliz Ano Novo Srećna Nova godina Šťastný Nový rok Savadi Pimaj Laimīgi jaunā gadu! Καλή χρονιά! أتمنى لكم سنة سعيدة Feliz Ano a todos! S Novim godom! Yeni yılınız kutlu olsun! Szczęśliwego Nowego Roku! 明けましておめでとうございます Buon anno! Happy New Year! Ширум светот луѓето со оптимизам и срекно ја дочекуваат нова година, покажува објавеното истражување на Институтот Галуп, кое укажува дека европејците се попесимистички расположени од азијците. 2/3, односно 66% испитаниците навеле дека се срекни со својот живот и 54% од нив очекуваат дека 2016 ќе биде подобра од годината што изминува. Истражувањето на јавното мислење по повод крајот на годината покажало дека освен срекната, третина има 10% несрекни и 1/4 неутрални испитаници. Градот Штип за прв пат по 40 години беше домаќин на Балканското првенство во пинг-понг. Репрезентацијата на Романија стана балкански шампион. Во салата Јордан Мјалков во Штип се одржа Европско првенство во сумоборење во организација на Сумо Федерацијата на Македонија на чело со председателот Виктор Богданов. Европскиот првак во карате, штипјанецот Емил Павлов го освои бронзениот медал на првите Европски олимписки игри Баку 2015. На Балканското првенство во карате кое се одржа во Дубровник, Хрватска, Мартин Стоименов од Кочани го освои второто место и се закити со сребрен медал. Кикбокс клубот Гладиаторот Штип учествуваше на Европскиот куп Кроација 2015, кој се одржа во Хрватска. На овој турнир учество зедоа 5 надпреварувачи од Гладиатор и освоија 3 сребрени и 2 бронзени медали. Во Штип се одржа турнир во борење во организација на боречкиот клуб Балканец од Штип, наречен Прв трофеј. Спортскиот новинар од Штип Кирил Манев ја промовираше неговата најнова книга, посветена на кошарката и нејзините почетоци, насловена Штип со кошаркарска традиција. Во посета на својот роден град Штип беше еден од најдобрите фудбалери во времето на поранешна Југославија и еден од најдобрите дриблери на сите времиња, Драгослав Шекуларац. По светското првенство во пауерлифтинг во Лас Вегас, каде во дисциплината бенч прес се закити со злато и се вброи во еден од ретките спортисти во Македонија, кој може да се похвали со ваков успех, каменичанецот Бошко Стаменковски. Петар Костовски и Филип Костадиновски ги заземаа првите 2 места во пинг-понг и се пласираа во репрезентацијата на Македонија. Во 2015 година Штипјани избогатени со нов боречки клуб, станува збор за боречкиот клуб Самурај, во кој се изучуваат повеќе боречки вештини, меѓу кои и кикбоксот и бразилското џиу-џитсу. Во Виница се одржа Балканскиот шампионат во одбојка на плажа. Одбојкарската федерација на Македонија ваков шампионат организира по 6-ти пат. Каменичанецот Бошко Стаменковски и беровчанецот Кристијан Воденски се спортистите за кои слободно може да се каже дека ја одбележаа 2015 година. Стаменковски, кој се надпреварува во пауерлифтинг бенч прес, е првиот македонец кој освои златен медал на светското првенство во Лас Вегас, со што стана еден од ретките луѓе кои во било кој спорт се закитиле со најсјајното одличие. Освен златото во Лас Вегас, претходно Стаменковски стана балкански рекордер, европски првак и впрочем освои се што можеше да се освои од злато во неговата дисциплина. Задоволен сум од такмичењето, од светското такмичење во Лас Вегас. Значи при голема конкуренција го имам освоено првото место до 75 кг над 40 години. Со подигнати 130 кг
Кристијан Воденски пак е златно момче со потекло од Источна Македонија кое живее со семејството во Германија. Негова специјалност се боречките вештини, а оваа година освои многобројни национални и меѓународни титули. Беше успешен во Нага, престижна титула која што ја освои во Германија, во францускиот Монако и на надпреварувањето Нага Европа во Париз. Тој припаѓа на светската елита во овој спорт меѓу децата, па токму поради тие награди специјализираната веб страница за боречки вештини German Fight News го избра 10-годишното македонче Кристијан Воденски за борец на годината за деца во Германија. Инаку Кристијан претходно има освоено и плакета за успешна сезона во борење грчко-римски стил, во која што нема пораз во домашното првенство, бранејќи ги боите на Грисхајм. Покрај споменатите титули во граплинг, бразилско џиу-џицо, малиот Кико има титули национален првак и во други боречки вештини, како кикбокс, таеквондо, а од оваа есен започна да настапува и во бокс. Бидете со нас и во Дневникот во 16:30. До тогаш останете во добро расположение и имајте пријатен ден.